А уште еден удар за Скопје и културата. Министерството за култура не му додели пари на легендарниот Скопски джез фестивал. Затоа Министерството за здравство ја оформи првата клиника за одвикнување од джез на периферијата на Скопје во Мичурин. Здраво, јас сум Ѓорги. Здраво, Ѓорги. Зависник сум од кубански латино джез и експериментален скандинавски кросовер. Тука сум доен да се излечам и да пробам да преживеам некако без джез фестивалов. Така е студио се наоѓаме на клиниката за одвикнување од джез Любомир Фрчковски, па да проследиме како ќе помине оваа работна сесија. Здраво, јас сум Јовче. Здраво, Јовче. За мене джезот е како хероин. Епа. Да. Добро, јас, како што знаете, го разбирам светот како поле за културен надпревар. Епа не го дрви, бе. Ко знаеме тоа, те знаеме дека си джезер. Кажи, епа што те мачи тебе? Добро, бе, мајко му стара. Сте крстиле таму фолк фест по мене. Не биваше некој джез фестивал? Да. Добро. Епа, ајде, епа ти. Здраво на сите. Јас сум Самир. Доаѓам од Тетово и... Ама... Епа, Самир, епа ти у Тетово се, епа имате джез фестивал, епа зашто се одвикнеш ти? Ей, да бе, па, може да седам барем денес тука. Седи колку сакаш, епа, али, ако сакаш, епа, нема... Извинте, другари, стварно. Епа, ајде, епа, браво, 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 браво. Докторе, да не испане дека јас сум погрешков дека, се разбереме сите, јас сум погрешков. Оделем од фирма, дое директорот, вика, слушај, картиве, мораш да идеш на джез фестивал, иначе ќе кажеме на мајка ти. И морав да идам да се разбереме. Абе, тотално друго слушам, е, прати ме. Еве. 1000 тона и 200 милиона. Епа, овој епа се прави шабан овдега како епа не слушаш джез, а уствари епа најзагрозен джезер е епа најтежок случај. Браво. Браво. Јер не чуда се пробудим. Доктор, кои се методите на клиниката? Да. Епа, мора да кажам дека методите се па револуционерни. За почеток слушаме епа прогресивен скандинавски спејс епа джез. Е после епа се мењаме на тие бендови алтернативни што се од Конго епа и после идеме со други епа алтернативни методи. Да не откривам све, кај најтешките епа случаи народњаци им пуштаме епа турбо фолк, епа гласо, епа на слушалици. Епа во секој случај ги спремаме пациентите за живот епа без джез. Ова се плави картони, Епа, не, епа джез, епа иде со гратиси,